Еве, денеска сте во Делчево. Се видов со градоначалникот, одамна не сум бил во Делчево и со голем мерак дојдовме. Колку што гледам, освен нормалните локални проблеми што ги имаме по сите општини, по сите градови, овде отскокнува иселувањето. И тој е предизвик со кој што целата нација се соочува. Не можеме тоа да го спречиме ако не ја направиме Македонија да ја подигнеме, да ја направиме европска. Не можеме да се натпреваруваме со македонскиот пасош со држави членки на Европската Унија, ако ние не сме држава членка, ако нашиот македонски пасош не дава исти права за нашите граѓани. Имаме историска шанса. Вчера бев во Велес, па од Рацин сум уште инспириран, силно да светне ден на 30 септември. Никогаш не сме успеале да се договориме на овој начин, да имаме чиста ситуација на идентитетските прашања, македонци, македонски народ, зборуваме македонски јазик, градиме пријателство со Грција и треба да си ја преземеме одговорноста како генерација и да го направиме тој исчекор за луѓето што доаѓаат после нас, да имаат пристоен старт младите. Благодарам. Нема партии во оваа игра. Нема градоначалник, влада, пратеници во собрание, надпартиска е. И мора многу посериозно секој сам пред себе, со своето семејство да одлучи, бидејќи влогот е многу голем. А јас, како што реков, ќе се дотерам да крцка на 30 септември сабајлето и ќе одам да гласам и со дебело пенкало ќе заокружам за. Благодарам.